Според најавите на првиот човек на Куманово, Зоран Дамјановски, жителите на улицата Среќко Пужаљка до крајот на следниот месец ќе чекорат по реконструирана и асфалтирана улица. Градежните активности за приклучок во канализационата мрежа го одложиле асфалтирањето кое ќе следи по оваа активност, дел од ИПА проектот со кој се врши реконструкција на 26 километри канализациона мрежа во општина Куманово. Една улица која беше, да не кажам, ругло на градот, меѓутоа имаше причина за тоа, од аспект што не беше решена подземната инфраструктура, канализационата мрежа, завршена е канализационата, главна канализационна мрежа. Сега се прави отклонување на асфалтната подлога, бидејќи тоа е доста уништена и ќе направиме приклучоци на што е дел од проектот на ИПА проектот, тоа е нивна обврска на ЖИКО и на Водовод и настанува потоа санирање на долниот слој и асфалтирање на два слоја, 7 и 5 сантиметри, значи 12 сантиметри подлога во два слоја, значи ќе имаме негде 1200 метри квадратни асфалтна подлога и ќе имаме 600 метри бекатонска. Целата должина на реконструираната улица Среќко Пужаљка ќе се асфалтира, а со бекатон ќе бидат поплочени и двете приклучни улички. Вредност на целиот проект е 6 милиони и 200 илјади денари. И се надевам дека ќе биде завршен во наредни 20-тина дена, максимум месец дена. Дамјановски најави повеќе инфраструктурни проекти кои ќе се реализираат во Куманово во претстојниот период. Покрај програмата за тековно одржување, рехабилитација на локална патна мрежа и крпење ударни дупки, рече ќе биде завршена и санацијата на мостот во Којнаре, а во мај најави распишување тендер за уредување на мини парк кај спортскиот комплекс во општината.